почитувани новинари, почитувани граѓани. Славјанка Петровска да го покаже договорот за продажба на луксузната хациенда. Дали ја продала куќата или само земјиштето. Славјанка Петровска е фатена во лага. Јавноста виде дека таа поседува луксузна хациенда со базен во Радишани, која сакаше да ја сокрие од јавност. Ова се снимки од сателитско снимање на теренот од кој се гледа како истата го гради целиот комплекс во период од 2009 до 2016 година. Со тоа, очигледно е дека е извршено кривично дело, бесправно градење, и е сторен криминал чие санкционирање се регулира согласно член 244а од Кривичниот законник, бесправно градење кој во став 1 вели: тој што гради или изведува градба или врши надзор над градба на сопствено или туѓо земјиште без одобрение за градење или спротивно на одобрението за градење издадено од надлежен орган, ќе се казни со казна затвор од 3 до 8 години. Кривичното дело бесправно градење има рок на застарување од 16 години и одговорност за ова мора да има. Одиме понатаму. Петровска кажа дека го продала земјиштето во 2011 година, а директорот на катастар кажа дека истата го продала дури во 2020 година. Во случајов вистината ја говори директорот на катастар. Но таа го продала земјиштето, но не и хациендата со базен. Хациендата, според евидентен лист, е се уште собственост на Петровска. Според наши сознанија, сметките за струја, вода и други услуги кои се користат во хациендата, гласат на име на таткото на Петровска. А и таа, според место на живење, се води во живеалиште на адресата на која се наоѓа хациендата. Дали ова не е доволен доказ дека Петровска лаже и дека всушност таа крие хациенда со базен, која не е продадена, туку истата е регистрирано живеалиште. Очекуваме Петровска да не се плетка понатаму во лаги и да ја подари луксузната хациенда со базен на Сдруженијата на бранители од 2001 година. Ви благодарам на вниманието. Повелете доколку имате прашања. Ковачки до пресцентарот во Главно ДПМН стигна на прашање за реакцијата на Канал 5. Дали коалицијата и односите меѓу ВМРО, ДПМН и Алијанса за албанците се нарушени? Каравари претходно изјави дека не е задоволен од позициите на вашата партија. Како коментирате ова и опцијата за надлесна Алијанса во влада? Легитимно е правото на секој политички субјект да влегува или да излегува од влада. Меѓутоа, исто така прашање на политички легитимитет е за тој политички субјект, во случајов Алијанса за албанците, кои што до вчера ја критикуваа владата за криминал и корупција, сега сакаат да влезат во неа. Цениме дека граѓаните, односно народот на Република Македонија, на наредните предвремени парламентарни избори ќе знае како да одлучи и кому да ја даде довербата.